Здраво се Жибери и добродавте во ново видео кое требаше би да стана уште пред 6 века, но сега го ставам така да уживајте. Жибери, повторно се враќаме со стресната игра, каде што сега бомбите нема да бидат толку лесни. Стев, брат, како си? Никако. Така да, мислам дека на тој ноут, ајде да продолжиме од каде што застанавме. Сега бомбите ќе бидат малце поинтересни. Идеме со... вака, брат, сега се само 4 модули, ама пак се 5 минути. Шо гледаш? Не, уште не сум почнал. Спремен? Да. Ја не. Оу, пич. Окей. 6 жици. Добро. И? Жолти. Да, една. Има една? Една. Имаш поише од една бела? Да. Изече четвртата. Четвртата? Да. Крај. Окей. Хероглифи? Ајде. Б наше, Б мало латиница, но пак упрашалник, смајли. Исто, исто. А, добро. Прво Бто кирилица? Добро. Па Бто не наше. Добро. Па прашалникот, па смајли. Поред. Окей. Имам, брат, една пирамида. Црна пирамида. Мислам дијамант, кит, не, кајт, змај, брат, не знам. Има нешто Саймон Сес? Што? Саймон Сес. Даймонд, брат, даймонд е тоа. Аха. Не бе Саймон Сес. Епа. Абе као дијаманте, брат, има црвено, плаво, зелено и жолто. Ја те ја бој. Значи, како коцка свртена, знаеш како дијамант да црташ? Ама не е дијамант. Ај, иди на следното шо е? Добро, ова окей, пресно, изгледа Саймон Сез, не знам. Ај, кажи ми пак кој бој е дијамантот. Црвена? Жолта, црвена и зелена? Да. Тоа е Саймон Сез. Добро, е па ајде. И ми трепка зелената од време на време. Ми трепка. Дали бројот? Имаш број? Каде број? Не знам, вика како сериал номер. А, сериал номер, да, имам. Дали ти содржи вобол? Да, и то? Епа, врати се сега таму. Добро. Имаш некој флеш? Флеш? Некоја боја да ти флешнува? Да, да, зелената. What? Та доле што е, зелената. Брат, 2 минути и 40 секунди. Fuck. Тоа сгоре има колона со ред флеш, блу флеш, грин флеш и јелоу флеш. Добро. Епа... No strikes. Добро, ја сум... зелено. Ај, стисни прво плава. Не! Брат, ке 2 минути, брат. Ај, жолта стисни. Не! А, таймеров тече побрзо, веќе не се секунди. Не знам што да правам више. Зеленото трепка, брат. Ај, стисни ја зелена. Ја стиснав. Ја стиснав. Брат, се препотив на играва. Ја. Се препотив. Ја идам ретрај. Ако има сега Саймон Сес, сега прво тоа го правам. Брат, не го сваќам Саймон Сес. Нема Саймон Сес! Јес, јес, ајде. Окей, окей, хероглифи. Ајде. Добро, стисни го прво од него. Добро. Ајде, кажи ми ги другите три кои се. Ж, тоа што го објаснав сати, брат. Тоа што го објаснуваше, тоа стисни. Добро. Па Ж-то. Добро, јо, окей. Пет wires, пет жици. Последната дали е црна? Не. Имаш само една жолта црвена? Да. А имаш поише од една жолта? Не. Фак! А црна немаш? Не. И се ича втора. Оке. Ги имам тоа со мапата пак. Тоа не го направим вчера минатата епизода. А вака, заокружени се. 4 од десно и 4 од горе? Стој. Најди ја таа. Значи 4 од десно, 4 од горе. И усвари во четвртата колона се двете, едното на четврто и на шесто место? Да, да, да. И што треба сега да ни да? И сега јас сум, брат, заедно лево од првото. И треба да идам
Најгоре па десно. Зашо? Па таму е тоа што треба го земам. Кај? Најгоре па десно, таму одведи ме. Јас сум брат на 3-4. А за окружените се на 4-4 и на 4-6. И треба да... Дома до него? Да, а ја треба да стигнам до 4-1. А со кое треба да стигнеш? Со тоа што е на 4-3. Трета колона е тоа, ми кажуваш? Да. Трета колона е четврта? Да. Не. Кажи му шинаш кај... Трета колона... Поред. Однако од лево на десно. Од лево сум трети, од горе сум четири. Одма до тоа првото заокружено, брат. Лево до него. Од лево си трети, од горе си четири. Брат, лево од првото заокружено. Добро. И сега кај треба да идеш? На четврто место најгоре. Иди доле. Добро. Лево. Добро. Горе две места. Добро. Две отиде само? Да. Лево. Добро. Три доле. Три доле? Да. 1, 2, 3, добро? Три десно. 1, 2, 3. Горе три. 1, 2, 3. Десно. 1. Горе три. Доле три. 1, 2, 3. Десно. Горе 1, 2, 3, 4, 5. До крај? Да. Добро? Лево. Добро? Доле. Добро? Лево, горе. Добро. Јес! Окей, и сега има што едно со текст 45 секунди, брат. И пишува лид. Лид. Да, има текст, има че и 6 копчиња да стиснам со текст. 37 секунди. 4 копчиња. Да, 6. Копчиња со текст. И горе пишува лид. LEED. А копчињата ми се you are, like, what, next, done, you. 27 секунда. Ке пукна ме, брат. Кажувај брзо. Што да стискам од овие? Сигурно лид ти пишу? Да, лид! 10 секунди! Нема, брат. Лид! Стискам! Ја не можам! Че ова? Ја не можам! Кој е црно лид, брат? Лексо лид. Лед. Не лид као води, лед. Леле! Оу, пит, леле, брат. Окей, хероглифи. Како Л наше, брат, и цртичка горе. Е, и како цис... Аха, прва цицките. Прва цицките. Па спиралата. Добро. Па ланта, па звезда. Добро. Имам уште едни хероглифи. А, она како у подвода, оние што носат крал... Знаеш колко гјаволот со трите такви шо имаме? Да, прво тетрисот. Добро. Па е. Добро. Тоа под вода шо го носат. Добро. Ај са мапа имаме. Каква са мапа? Брат, лавиринт. Леле, страшно. Колко ги мраза, ме? Кажи ми, кај ти се прво двете точки. Двете добро, точки. Иди горе. Добро. Лево четири пати само. Добро. Десно... Не десно. Доле два пати. Е, па толку. Не можам доле. What? Дзит мавнав. Сега сум над заокруженото, брат. И два пати ја стиснав, не сакај ги сега брзо иде таймерот. Над заокруженото сум. На 3-3 сум и треба... Не, на 1-3 сум. И треба да стигнам на 3-3. Брат, треба да идеш... Сега си на 1-3. Да. Ево дидаш лево. Добро. Доле два пати. Добро. Така ти кажа прејска. Не, и сега десно? Десно и горе. Не десно, само десно треба. Само десно. Окей, добро. Минута и 50 и тоа брзо. Кажа, има сега бројка, брат, на дисплеј, имам 4-3-2-1 да стискам. Бројка на дисплеј 4-3-2-1? Да, бројка, брат. Двојка пишува. Шо? Двојка е бројката на дисплејот. Минута и 20, брат, иде ненормално брзо. Кажуј. Леле, има 5 стејджа. Добро, прашуваме. Ако бројката е 2, стисни го батонот на втората позиција. Добро. После батонот, што има иста позиција, како што стиснув првата стаза. Добро. Бра, кој е? Те мо. Не, в живци више си играва, бра. Ако дисплеот е 2, стисне го исто до копчаво, исто до позиција. А, не, после дисплеот се сменил 3.
Овој пат, стварно сериозно, овој пат мора да поминем. Пошто ова ние нашата последна шанса. Младост е изгубив играл, младост. Стисни на втора, не, последната. Последната? Добра. И што е тоа во меморијата, со бројките? Која меморија со бројките? Тоа што преска паднавме. Аха, добро. На дисплејот имам двојка. Стисни го второто. Добро. Сега, ако на дисплејот имаш двојка... Не, што имаш на дисплејот? Двојка. Ако на дисплејот имаш двојка, стисни го копчето на истата позиција... Кога... Добро, ете, помина и тоа. Сега што имаш на дисплејот? Тројка. Стисни го копчето во третата позиција. Добро. На дисплејот што имаш? Четворка. Стисни го копчето во истата позиција кога го стисна во втората. Тоа беше втора, така? Да. Добро. Што имаш на дисплејот? Сега последното е кецијам на дисплејот. Стисни го копчето во исто... Во... In the same label... Кога го стисна во првата. Со иста цифра. Не памтам! Не памтам. Та цифра што го стиснув првото. Не памтам. Четворка мислам беше. Како не сум памтал, бе, брат? Се препотив. И две минути и уште имавме. Изволте на женското столче последната игра за оваа епизода. Ја беше живци за ова. Ја викам нека младост да ја остаим тук. Хајде, хајде, хајде. Ке цркнем. Не, сега ми треба 3 дија за па ми да се смирам. Потле се уште потешки така да... Одлично, одлично. Така да за оваа епизода уште ова, брат. Имам хироглифи. У темница, брат. Фала за светлата. Ж. Добро. Лакиница па и тоа. Сега го имам лајал лавринтот. Леле како изгледал тука страшно. Е са, чекай. Горе, околу мапа да имаш цркнем. Океј. Okay. Тебе лесно ти се падна. Е, сега имам едно ваква што ми вика Hold on. Hold on? Да. Копче? Горе ми пишува на дисплеј Hold on, а ја имам 6 копчиња. А, е, па тоа мене што ми... Аха, е, окей, окей, окей. Окей, Hold on ти пишува? Да. Копчињата ти кажам што ми пишува. Тоа лич тоа беше. Е, сега, чекай, чекай. Рид... Минута и пол. Аш колко? Минута и пол. Чекай, мот. Ама ова е последно, така? Да, файде. Чекай. Добро, кажи ми што пишува на Hold on? Што ти пишува на последното, односно најдоле најдесно? Ух. Како ух? Тоа пишува. Ух. Да. Добро, ух. Да го стиснам. Не. Имаш со две букви се ух. Да. Да, имаш ур? Немам ур, имам ух. Чекај маци, имаш у. Неам. А, имам. Стисни го уто. Добро. Имаш юар? Имам. Не ми ги сменија буквите. Имам ју, имам јур. Каков јур? Ми ги сменија скроз буквите, нови ми дадат. А? Нови копчиња. А првото остана исто? На дисплејот? А, не, рете. На дисплеј имаш ред. Ред? Да. Р е ред? Да. Најдоле лево крај. Ју да ситам. Најдоле лево крај ми што пишува? Ју. Само у? Не. Ју? Да. Имаш Ш? Побрзо, брат, немам Ш. Имаш Юар? Немам, имам Јур. Имаш Јор? Да. Стисни. Не е точно. Како не е точно? Ми даре нови букви на дисплејот пишува исто ред. Свари исто, да. Шо стиснам, брат, имам 7 секунди, ништо не прави. Јор, стисни ух. Немам ух. Добро, Юар. Ух. Ти го ми ух и све. Не моча. Не моча. Ух. Ух. Иде на трај, ајде. Здраво, комче. Сто не могу. Не се кири само бомбала. Ок. Ајде. Епа, братче, се овако. Светло ако може. Еве, стига. Фала. Ништа. Шест вакви, жици, да? Имаш жилта? Немам жилта. И се че четвртата.
Окей. Okay. Имам лавирин. Лавирин. Окей. Супер. Имам вакво диаманчето твое златно со различни бои. Аха, тоа е Саймон Сес. Е, Саймон Сес. Дали ќе не експлодира Саймон Сес? Вика, едно од тие копчиња ќе цветка. А, да, светка црвено. Црвено? Да. Дали серискиот број содржи самогласка? Самогласка, кај беше? Не. Некусот? А, не, ХЗИ. Како? ХЗИ содржи. Добро, значи има. Да. Што светка? Црвено? Да. Стисни го плавото копче. Добро. Сега што светка? Црвено. А, црвено па жолто. Побрзо. Црвено па жолто? Да. Црвено па жолто? Да, брат. Е, па не знам, брат, чекај за... смисни... 40 секунди. Чекај, брат. Црвено... Не е точно. Брат, добро, не знам, не знам. Најди. Црвено па жолто сми светка. Смисни жолто. Добро. Црвено. Сеја? Ми светка црвено, жолто па зелено. Жолто, црвено, плаво. Добро. 13 секунди. Црвено, жолто, зелено, жолто. Зелено? Не. Зелено? Плаво? Не! Не, не, не! Боли, ми свири, јас се Джипери, ако овој пат експлодираме, серијалот е завршен. Добро, договорен. Имаме 3 минути за да го спасиме овој серијал. Ретрај. Дали си спремен, Джиперу? Да, за серијалот. Ајде. Шими се, нејам. Хироглифи. Објаснам. Онакво тетрис. Добро. Онакво осто 2% линија доле. Добро. И руско, и б кирилица. Б кирилица? Да, и руско. Ајде, б кирилица, тетрис, руско. Руско. Добро, имам лавирините. Кај се закружени? Закружени точки. Втор ред, трето. Добро. И пети ред, прво. Кај си ти? Јас сум на трети ред трето. На трети ред трето. А треба додам втор ред прво. Иди, најлево па горе. Чекај, најлево горе. Окей, имам ваква што на дисплеј имам една бројка, под него имам 4 бројки. Знае зашо зборувам. Да, меморија. Пази што кликаш. Окей, што имаш на... Што имаш... Двојка. Втора позиција стисни го копче. Четворка на дисплеј. Пак втора, мислам истата позиција како предходно. Тројка на дисплеј. Во трета позиција. Четворка на дисплеј. Истата позиција како во стаза 2. Тоа беше втора? Да. Стисни. Стисна. Добро. Последен дисплеј, четворка. Истата бројка како во стаза 3. Значи, не, пред, сега што се напред... Меморија! Го спасивме серијалот! Серијалот! Ова е најмрачната нешто што ги имам направено во мојата јутуб кариера. Запет. Чипери, се надевам ви се допадна ова фрустрирачка, напната и ненормална игра. Ке направиме малце пауза од неа, да видиме дали ќе ви се допадне повторно за потешки бомби
Доколку ви се допадна ово видео, ставите да лайк, доколку не дислайк и... Немам ја друго што повеќе да кажам, ти да немаш, брат. Немам, брат. Е, па добро. Сега идеме да се смириме и душевно и секако. Е, па чим немаш, има линк за каналот на Стефан во дескрипција, доколку сакате да го посетите. И немам друго што повеќе да кажам, оставите во коментари дали сакате некад пак да има Keeptalking и Number Explodes. И тоа беше тоа за ово видео. Позвадам вас, джипери, и се гледаме и се на едно видео кој да биде направено. Чао!